Започна втората фаза од поставување на канализација во штипската населба Караорман. Ние во населба Караорман досега изведовме некаде 4980 метри, скоро 5000 метри канализација во горниот дел на населбата Караорман. Вклучени се скоро сите куќи. Во оваа фаза ќе бидат приклучени дополнителни 50 куќи. Во втората фаза ќе се изведе главна канализационна линија во вкупна должина од 2200 метри со профили Фи 200 и Фи 250, каде што ќе бидат опфатени околу 50 домаќинства. Целата инвестициона вредност во оваа населба е финансирана од буџетот на општина Штип, како и сопствени средства на јавното претпријатие Истар, кои се во висина од 15 милиона денари. Откако во Караорман со работа ќе заврши Исар, таму со активност ќе започнат други екипи. Овие улици сега што се работи канализацијата, како и во долниот дел што се асфалтира сите улици, градоначалникот на општина Штип ќе ги асфалтира сите улици во населба Караорман и Караорман ќе биде веќе една урбана населба каде што може да се живее. Денес најавувам дека во овој дел ќе се изврши и перење и дезинфекција на самите улици асфалтирани со хлор и средства за дезинфекција, а и ќе се изврши косење деновиве на самите тревни површини. Обврска на Исар останува да најде само решение за канализационо приклучување на уште 10 куќи кои се наоѓаат во најгорниот дел од селото и каде условите за работа се исклучително комплицирани. Со тоа Караорман ќе биде целосно вклучен на водоводната и канализациона мрежа на Исар, а овдешните жители ќе стават крај на децениските проблеми со вода, канализација и неасфалтирани улици.